Назад сме со минутите за спортот, а овде во овој дел го имаме господинот Бошко Стаменковски, еден од редките во Македонија кој што се занимава со специфично бодибилдерство, всушност power lifting, power мок лифтинг, крева. Преведете го сами што значи power lifting. Стаменковски ќе ни каже каква дисциплина, за каква дисциплина се работи. Добро утро, господине Стаменковски. Добро утро. А пауерлифтинг, јас как во практика што значи овој спорт? Пауерлифтинг, презентација на моќи. Презентација на моќи, и да. Да, со одветен превод. Да. Што значи оваа дисциплина во бодибилдингот? Оваа дисциплина се состои од три дисциплини. Значи бенч, равна клупа, подигање од равна клупа, со чучење и мртво дигање. Значи, тие се три главни дисциплини. Значи, на секој вежбач кој има одена во теретана, му се познати. Так. Колку време, господине Стаменковски, се занимавате со пауерлифтингот? 7 години. 10 години тренирам, а 7 години се занимавам активно такмичарски. А малку луѓе се во Македонија со овој спорт, или? Па... може би околу 20 дни до сега што се биле на такмичење до Србија. До... Ве прашувам, бидејќи неодамна излезе информација дека Македонскиот Олимписки комитет и вие сте подпишале договор за соработка. Да. Што предвидува таа соработка, бидејќи ете челните луѓе на Олимписки комитет ве го препознале тој ваш успех? Јас се надпреварувам во повеќе дисциплини, исто и во стрит воркаут. Значи, ако сте запознаени со тоа, стрит воркаут е улично вежбање, правени склекови, дигање на разбој, на вратело. Значи, имам одено на такмичење на овие дисциплини. Значи, подпишавме договор за понатамошна соработка, која ќе има такмичење, да ми спонзорираат некоје такмичење и да ги рекламирам. А каде има вакви, еве, особено ова со стрит билдингот, каде има вакви... Ова е, значи, моментално стрит лифтинг е комбинација меѓу пауер лифтинг и стрит воркаут. Ние во Македонија правиме вакви турнири? Турнири имавме на стрит воркаут до пред една година, пред да... се случи пандемијата. Да, да се случи, имаше една група Champion House Македонија. Организираше стрит воркаут по Скопје, Куманово, во Битола имаше. Луѓе само од Македонија или од странство доаѓа? Па обично од Србија и Бугарија. А вие кога одите во Србија и во Бугарија, гледам медали и доста достигнувања. Да. Значи во Србија, во Хрватска и во Холандија модено на стрит воркаут. На пауерлифтинг ја модено два пати во Америка, во Русија, Украина, цела Европа има модено. Вели Бошко Стаменковски е носител на светскиот рекорд на правење склекови, бидејќи во една минута направил 77. Да, 77 правилни склекови, да. Баш би сакал да видам како изгледа тоа во една минута. Кога е правено ова? Кога се мерени овие? Кога е донесена оваа статистика во јавноста, господине? Значи, она е внесена, него јас ја правив во сала Јане Сандански, али без официјални судии. Значи, пред публика. Значи, кога нема официјални судии од преку интернет, ова, например, треба мора да се внесе, да се пријави, да се плати сала, да се платат судии. Да, јасно. И едноставно да се плати рекордо. Ова вие го правевте на своја рака? Па да, презентација. Од тогаш наваму овој број од 77 е зголемен или намален? Па јас лично можам 108 сега, моментално. Тоа сте го избројале најмногу? Па пред месец дена имаше еден челенџ од Англија, Еди Хил, тај што е најмоќниот човек на светот, прави челенџ. Он направи 38, кој ќе направи највише за една минута
и да му тагира три страни за 200 фунти, али од ништо од тоа, не знам. А, господине Стаменковски, во ова време на пандемија, како влијае на спортот со кој што се занимавате вие? Ви, јас имам дома спремено се, што на мене не ми пречи. Тоа зборувате за справи, за... Да. А во Македонска академија имаме фитнес центар, бесплатен, значи за секој кој може да вежба. Моментално сега не работи. Значи, отворене благодарение на мене. Општина Македонска каменица има дадено простор. А Рудник Саса ги спонзорира да се справите и безплатно, значи, кој сака може да вежба. А за популаризација на самиот спорт или... Еве, вие имате идеја како би се расширил овој спорт, како би станал попознат и би го практикувале и други? Како вие би го пренале вашето знаење? Јас имавме големи планови. Добро. Значи, пошто ние набавивме професионална справа за стрит воркаут, улично вежбање, про кенгуру од Латвија. И лани во мај сакавме да правиме европски куп, да ја караме од... цела Европа, најдобрите, имаше, ќе направивме награден фонд од 10.000 евра. Све тоа ќе го покриеше Рудник Саса. Али пошто се случи пандемијата, справата веќе имаме наместено. Значи, ваква справа на Балкана нема никаде. Све са обични швајцани железа. Значи, ова е професионална справа за професионално такмичење. Значи, имавме големи планови, али со короната... С некој од нив застана? Све застана, да. Ќе видиме понатаму како ќе е сега моментално Србија отворена. Еве, утре ќе патувам за Крагуевас. Сабот имам таму стритлифтинг таквичени. А наредниот викенд имам во Бенч. Србија Опен. И има ли лимит за граница за годините во кои што се практикува овој спорт или не? Се додека си физички спремен го... Во пауерлифтингот има, значи, години и тежини. А во стрит воркаутот нема. Ако се дигаме со тежини, има до 80 килограми и над 80. Без тежини нема лимит, нема години. Пошто со собствена килажа. Така. А има ли олимписка дисциплина во која што може да се влезе со овој спорт? Бидејќи не ги знам сите олимписки дисциплини. Па, не е олимписка дисциплина. Олимписка дисциплина е само вейтлифтинго, ова дигање на мускули што е го. Да. Добро. Господине Стаменковски, јас многу ви благодарам за одвоеното време и за овој разговор. Ми беше задоволство и се надевам дека... ќе поминете супер на тој турнир во Крагуевац, еве како што велите, одите утре веќе. Да. Ние ќе имаме прилика повеќе да разговараме со вас на оваа тема и во наредните изданија на утрински брифинг. Да, пошто години и пол веќе немам такмичено, последен пат бе во Валјево лани во јануари на стрит воркаут, там земав право место општо на поени. Па сега ќе видиме. Сега е стритлифтинг, например, склекови ќе се прават со 50 килограми. Да, мора и тоа, и за таа тема да некој пат да разговараме, да. Што е најважно за да се прават добри склекови? Дали е тоа силата, тежината или уште некои други физички аспекти на телото? Господине Стаменковски, благодарност уште еднаш. Па, многу.